Почитувани граѓани, денес се навршуваат точно 73 години од конечното ослободување на Прилеп во Народноослободителната борба на 3 ноември 1944 година. Во таа пригода денес сме исправени гордо пред сите оние народни херои кои што загинаа и сите борци кои што го дадоа животот за слободата на Прилеп и на граѓаните од Прилеп. Затоа таа слобода треба да ја негуваме, слободата треба да ја браниме и слободата треба да ја сакаме и да ни биде вечна. Во оваа пригода сакам да му изразам честитки на Општинската организација на Сојузот на борци за вечната традиција што ја имаат во врска со Народноослободителната борба. Минатото е влог во сегашноста, а сегашноста мора да ја имаме за иднината. За иднината на сите наши млади генерации кои што треба да се развиваат овде и да ја развиваат нашата држава. Новата локална власт, заедно јас како градоначалник, ќе направиме сѐ за животот во Прилеп да биде поубав, подобар, поразвиен, за сите граѓани во Прилеп да има подобар живот и се надевам дека младите генерации ова ќе го доживеат како позитивен тренд, за и понатаму исто го продолжат со исто темпо. Нека ни е вечен 3 ноември за многу години.